На 10 октомври во соработка со Регионалниот историски музеј во Русе, Република Бугарија и Завод и музеј од Битола, беше поставена самостојната изложба на фотографии Хераклеа на авторот Дражан Брачик од нашиот град. Самата изложба е составена од 31 колор и црно-бели фотографии од голем формат и е плод на повеќе годишно фотографирање на истражувањата и искупувањата на локалитетот Хераклеа. Изложбата првобитно ја презентираше во Црнагора во рамките на манифестацијата Ноќ на музеите, за подоцна да биде поставена и во Битола во рамките на Битолското културно лето 2013, а во Русе беше дел од научната конференција Арнаудови четанија. Авторот е член на фотокиноклубот Битола и Фотосојуз на Македонија и досега има учествувано на повеќе групни изложби, како домашни, така и меѓународни.